Во индустриската зона Чојлија во општина Петровец денеска почна изградбата на логистичко-дистрибутивен центар на Тинекс со големина од 22 милиони квадратни метри, инвестиција вредна околу 14 милиони евра. На почетокот на поставувањето на камен темелникот присуствуваа премиерот Никола Груевски, министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, инвеститорот Владимир Тодоровиќ и градоначалникот на општина Петровец Борче Митевски. Петровец очигледно прерасна во една од најинтересните општини за инвеститорите. А тоа се покажува и преку 77-те парцели на оваа зона, кои се веќе сите продадени. А на 17 од нив веќе се градат повеќе фабрики или објекти. За околу месец дена се очекува да се пушти новата фабрика на македонско-австриската фирма Квенбергер. За неколку месеци се очекува да почне со работа новата италијанска болница на Евроиталија, а поголем број други компании се подготвуваат за своите инвестиции тука во Чојлија. Меѓу сите нив, денес сме тука да ја поздравиме и новата инвестиција на Тинекс и почетокот со изградба на нивниот нов логистичко-дистрибутивен центар овдека во Петровец. Инвестицијата на Тинекс, како што информира премиерот Груевски, се проценува на околу 8 милиони евра, со кои до крајот на следната година на површина од 11.000 метри квадратни се очекува да се изгради новиот логистички дистрибутивен центар, во кој ќе се отворат 100 нови работни места. Во првата фаза ќе се гради објект со површина од 11.000 метри квадратни, инвестиција од 8 милиона евра, и во втората фаза ќе се изградат дополнително нови 11.000 метри квадратни со инвестиција од 6 милиона евра. Логистичкиот центар ќе биде опремен со најсовремена опрема за прием, складирање и испорака на стоки до малопродажните места што ги има нашата компанија во својот состав. Посебна предност ќе биде компјутерскиот софтвер со кој ќе се менаџира целокупното работење и истиот ќе овозможи навремена и експедитивна достава, дистрибуција на стоките до маркетите, подготовка и обработка на транспортната придружна документација, со што и грешките ќе бидат сведени на минимум. Градоначалникот на општина Петровец Борче Митевски истакна дека со поддршката на владата општината ќе продолжи во проширување на индустриската зона Чојлија, бидејќи имало огромен интерес.